Најкарактеристичен случај е кривичната пријава против 17 годишен малолетник од Сопиште, кој што е спречен во обид со товарно моторно возило да прокриумчари 18 сириски државјани, меѓу кои 7 деца на возраст од 7 години до 13 месеци. Имено од страна на полициските службеници од Демир Капија на патниот правец Гевгелија Скопје, кај тунелите кај Демир Капија забележано е товар Варното моторно возило, чии што возач, односно пријавениот, откако ги забележал, полициските службеници го запрел камионот и се дал во бегство. Истиот по кратко време е фатен, а во товарното моторно возило откриени се 18 сириски илегални мигранти.